Каде живеат највисоките луѓе во светот? На листата се две балкански држави. Холанѓаните се највисоките луѓе во светот. По нив следуваат Црногорците, Естонците и жителите на Босна и Херцеговина. Историските записи покажуваат дека во средината на 19-тиот век мажите во Холандија биле меѓу најниските во Европа со просек од 165 сантиметри. Денес, меѓутоа, ситуацијата е сосема поинаква. Но како Холанѓаните станале толку високи? Експертите посочуваат неколку причини, како што се природната селекција во корист на повисоките луѓе, исхраната богата со млечни производи и калциум, која влијае на растот и цврстината на коските, квалитетната здравствена заштита и поволната средина. Во 19-тиот век Американците биле највисоките луѓе во светот, но со текот на годините, за разлика од Холанѓаните, тие станале пониски во просек. Кога се гледа на државите од нашата околина, жителите на Албанија се високи 174 сантиметри, исто како и Бугарите. Србите имаат просечна висина од 181 сантиметар, а Македонците... Па мерењата се однесуваат на 156 држави, а ние не сме анализирани. Топ 10-те земји со највисоки мажи се Холандија, Црна Гора, Естонија, Босна и Херцеговина, Исланд, Данска, Чешка, Латвија, Словачка и Украина.